Во саботата во организација на Центарот за култура Бели Мугри се одржа работилница и семинар за промоција на музичкиот инструмент гајде и за неговата изработка. Предавачи на семинарот беа професор доктор Родна Величковска, етномузиколог и фолклористот Драги Атанасов, раководител на фолклорниот ансамбл Бели Мугри. Целта е младите што повеќе да дознаат за инструментот гајде и за неговата изработка, истакна професорката Величковска. Јас одлучив да одржам предавање во врска со етноорганологијата, значи, општо за етноорганологијата, потоа за народните музички инструменти воопшто, класификацијата на музичките инструменти и на крај, после класификацијата ќе следи предавањето во врска со инструментот гајда, кој е тема на оваа наша работилница, каде што ќе биде представена гајдата со сите негови делови, сите арголошки особености на гајдата, ќе биде истакнати музичките особености на гајдата, градбата на гајдата и сето така, а сето тоа ќе го прикажат нашите млади и талентирани деца кои ќе бидат и идни изготвувачи на гајди. Драги Атанасов ги истакна и наградите кои се доказ дека овој инструмент се изучува и кај помладата популација. Намерата и како идеја беше при самата подготовка на проектот, што поблиско да ги запознаеме помладата публика и помладата генерација, бидејќи тие многу малку знаат за овој вид инструмент или скоро и ич не, многу малку се запознаени со таков вид на инструмент. Ние не само и овде што ги имаме овие инструменти, ги гаеме и преку ансамблот на самите проби, при самите настани, на сцените, на фестивалите, а за тоа го имаме како потврда и добиените награди. Целта е да овие традиционални инструменти ги задржиме како наши македонски инструменти и ги пренесеме на помладата генерација. Работилницата и семинарот за гајда финансиски е поддржан од Министерството за култура на Република Македонија.